Последна емисија од серијалот «Најдоброто од Македонија» на Канал 5. Позади мене е црквата Свети Никола, една од четирите селски цркви во селото Годиви. Денеска сме во посета во ова село, кое што се наоѓа во општина Дебарца, на самиот пат Кичево-Охрид. Ке имаме два прекрасни разговори, ке ве запознаеме со историјата на селото, кое што има дадено и многу за државата. Тука се имаат родено многу познати доктори, многу познати јавни личности од јавниот живот во Македонија. Но приказната која што ќе ја раскажеме следниве 30-35 минути ќе ви даде повеќе информации и детали за тоа. Јас денеска ќе ве поздравам, времето е на наша страна, што значи ве поканувам да уживате со уште едно издание, последно за оваа сезона од Најдоброто од Македонија. Велам последно, бидејќи веднаш потоа заминуваме на летен одмор. Во овој термин од 10 часот ќе следите Најдоброто од изборот на најдобри рецепти од минатата сезона, а веќе од септември се гледаме во овој термин со нови сили и нови проекти. Господине Никола, денеска дојдовме во Годиви, село кое што се наоѓа на патот помеѓу Кичево и Охрид, од десна страна, кога одите од Кичево, односно од лева, кога се враќате од Охрид. Јас најавата ја направив покрај една од селските цркви, вкупно ги има 4. Со вас малку ќе поразговараме за црквите, за верскиот живот во село Годивје и за верскиот туризам, доколку го има, доколку доаѓаат луѓе за да посетат црквите. И да доаѓаат. Вие сте жител на Годивје? Жител сум на Годивје 20 години, значи Скопјани сум. По потекло сте од тука? Од овде потекло, живеев в Скопје, во Охрид работев. За пензија? Пензија, тука сум. Може бев порано малку технолошки више и доев тука да ја чува старите, татко и мајка ми. Така ги чува почина и останав тука. Дојдов, бев као член црковен одбор, постана председател црковен одбор, 10-12 години и така некоја идеја ми беше да направам нешто многу и направи вистина. Прво поштав црквата горе Свети Ѓорѓија е препокрив, трапезаријата, подпорни зидови, направи све што требаше. Вода, струја се, мени мне. После дојав мне Свети Никола црквата, таа е тука се наоѓа тука и таа беше направена уште 90-ти години, ама и онади е цртале, Тимотеј дошол тука, видел дека не се без ферските и откачи. Помина 15-20 години, јако дојдов, пред 2 години, поново е бришавне, светоа, е прецртавне и е прими дојде Тимотеј, прослава направивне, све, оградата овдека е направивне, ние, после идеја ми дојде, Свети Спас долу, меѓу Годиви Врбјани. Црквата беше направена порано, заедно 5 години, ама немаше трапезарија. Тие беа на черги селски се седеше, ручеци се, сега како кафана е направена, со вода, струја, очистено светоа. Така да имаме горена прослава на Свети Спас, Спасов ден. Па скоро од 50 души што јаделе 20 години, сега јадат 500-600 луѓе. Од цела Македонија се збираат, доаѓаат туристи, доаѓаат овие пензионери од Скопје со комбиња доаѓаат, од Прилеп доаѓаат, од Охрид доаѓаат. Овдека имаме голема прослава, после музика има во Спасен ни пее секоја година и луѓето се збираат, има пијачка, ручеци, така да и тоа го направиме таму. И годинава беше многу убаво. Секоја година се слави сега. Е, сега доаѓаме долу за водици, немаше каде да се прават кастоите. Направиме базени по 4×4, два базени. Сега тоа е многу удобно за прање кастои, со зидани. Значи, модерно направено е. И трета идеја пред 2 години, 3, ми беше со едни од лактиње се договарат за шовај Бартоломеј
е за цела Горна Деварца. Не е само од Годиве. Ама ние ај денеска, ај утре дојде до да правиме ние тука исклучиво. А тоа беше друг повод што ја направивме тука црквата сега. Бартоломеј. И ја направивме све сега уште за цртање. Се готова. Светена е све. Така да направивме 4 цркви. 4 цркви. Да. Значи 4 празници, четири сигурно празници. Се одбележуваат. Бартоломеј на 24 јуни стално е. А горе Свети Ѓорѓе, понавно овде кај црквата Свети Никола што беше, пред Турско е растуриле. Немаше црква. Ја обновиле сега дури, после до Турско. Сега обновиле, да се немаше. И направиме убаво сега за Свети Никола, одиме тука, Свети Ѓорѓе одиме горе, и Божик водици која се горе одиме, крсти носиме на Ѓурѓовден, Ѓурѓовден го славиме као селска слава и ниде тоа си весела на гости. Така да веските обичаи не е запоставивни никогаш. И може помалу во село има луѓе, ама веските овај обичаи не е запоставивни. Све тоа тече како да има 5000 луѓе. Некогаш. А некако, да, некако 30-50 души да имат. Толку има денеска од до 50 на луѓе кои што живеат. 30 кажи живееме сега, да. И некои доста се вака што би дошле. Но се не тогу што поново што да вратиме на имото таткови дедов. Е, тоа е кај нас. Сигурно не е за жалив за што се вративте, тука не, се преродивте. Не ви фали градската бугова. Јас и жената ми почина еве година и пол. И јас Скопје не одам. Десет да би се Скопје, али јас ја останам тука. Зима, лето? Зима, лето тука. Прибери дрва, седи колата, појди си до Охрид, врати се назад и така. Пензија се тече? Пензија тече редовно и тоа е. Со нешто се занимавате тука? А да ти кажам, кога дојдов ја од Скопје, купив 150 овци. 9 години чував овци. Сирење имав, по стоканти, по 100 јагниња и нешто продавав. Беше многу убаво. Ама, така да со време старост, батали мне, татко ми, мајка ми, пошто више бе многу стари, и нема помош сам, морав да и продам. Така и продав, останам, немам ништо сега. Козе не шо купив едно време, почув 2-3 години. Не беше више задовиш многу со кози, со овци. Морав да и напуштам. И сега седам. Неам ништо, али седам тука. Тоа сточарство, нешто земјоделие, се имате нешто бавчичка да си одгледувате? Да, бавча има пипер, патлиджан, одгледувам прас, кроми, ти работи, да. Со тоа се занимавам. Чисто за ваша употреба? Да, лично моје. Така. Успева се тука, предпоставам дека земјиштето е плодно, климата е полна. Има да вишо прас, житарици, еве, житарици имат Днес година може најплодна земја им е со жителите. Доаѓаат децата од Скопје? Доаѓаат, почесто. Преку лето најмногу сигурно. Кој ќе мречиш, доаѓаат. Ако не речи, не идат. Не им фали вака селска идила, чист воздух, мирно? Сакат, ама врските се големи. Има син ми едниот дучен голем и дури недели работи, така да тешко му е да доаѓаат. Десат помагаат до душа. Се големки тие по 25 години, внуците, тие му помагаат. Иначе сам не мите не просперират. Жена му работи у комерцијална банка, така да обврски бен големи. Обврски, така. Другиот исто, една врста патник е така. Жена му најродно работи во... Во Скопје. Скопје. И немаат услови. Е, внукот ми е од помалиот син, да кажем сега, пејач. Ако дадеш не два бони. Да, така. Што се овие со капчиста. А, младите дечки, така. Пробак е, да речем, во Македонија. Беше во Белград сега со на ќерка му на Миле Китич, со Елена
на снимања, два пати е Белград поеден на снимање и се тука одите, Струмицата, Охрита. Вие се радувате на неговите успеси. Кој е добар, зашто да не? Да се вратиме малку на црковниот живот тука, бидејќи ме фасцинира податокот, мало место, а има четири, да. Дори четири цркви. Да. Тоа ми кажавте дека носи многу добро намирници, кои да. Што се на поминување, кои што доаѓаат за празниците. Хајде малку подетално да навлеземе за тоа кои празници и како се празнуваат, се негуваат ли адети и обичаи тука. Види, ќе веќе почнеме, не знам, од Водокрст во Западна Македонија, да почнеме од јануар месец. Така, така и ќе привлечеме дел од гледачите да дојдат на некои од празниците, да почнеме. Јануар месец доаѓа Божик. Цел народ се збира тука на Божик. Три дена прослава имат. И тие што не живеат има... тука си доаѓаат. Да, и доаѓаат. После идеме Василица, Огнен палат идат од Охрид, од Скопје, скари прават на Василица. Водици и славиме... Маске мол да не имате за Василица или тоа не, само во Вевчани? Да, се да. Маскират? Не, ама така, ма, има маскирање вака мало. Три четвори ќе се маскираат. Колку да се одбележа три символично? Три машки, едно женско, ќе се напеат од женско, овај од машко во женско. И така одат посел збираат подароци. Од куќа во куќа. Да, од куќа во куќа. Тоа е за Василица. Водици се слават три дена. Водопус, кумови бразуват крсти и вечерта водат по куќи, кои што се по фамилии. Другиот ден водат истото наручек, кај кум кој шо им е, сега одат и првиот ден горе крстите се, кој ќе се носат са бајле во 9 сатот, одиме долу на извор и фрламе крстите, се враќат назад, одат горе и остават. И другиот ден женски водици се носи горе секој крст, по 1 литр ракија грејана, маси распоредени, се пие, се пијанчат, уживаат. После ручек водат кај кумот пак и на женски водици. Е, женски вечерта, вечери имат, исто кај кумоите. Другиот ден, кокошки водици викаме, не стават си водат. А некои кои имат слободни денови остануват. И после доаѓаме више до Велиден. Велиден исто три дена славиме. Три дена се славиме? Да, три дена. И првиот ден, не, вториот ден се оди в црква на мртвите, а на првиот ден се оди. И на Божик така исто, на вториот ден се оди, на првиот ден се оди. И ќе земе, тука прослава си имаме, идат од сиве кои што има деца дома, си носат ручеци, кај татко прават ручек, гости, слават, свето. Доаѓа Ѓурѓево на шести. На Ѓурѓево имаме гости, селска слава и ето си весела кај нас тука на гости. И пречекуваме со музика, има прослава голема. И еден и друг ден. Првиот ден се носат крсти. Ојме пополе по крсти, се враќаме назад, светла и се носи горе. После ручеци гостите, другиот ден исто ручеци и музика и играње. Така да има добра прослава, доаѓа Спасов ден. Ена Спасов ден, манастирот слави, не како село, како манастир. Ма затоа има ручници, кој ќе дојд, гладен не останува никој. Жива музика од 10 до 5 поручек. Тоа е прослава голема. А народ има, се реков, комбиња идат од Скопје, од Прилеп, од Охрид, од Битола. Тука е жган, голема прослава се прави. Се вика, по 500-600 души јадат. Допати 300 вуваме, носиме јадење од Охрид, некогаш, а до сега више имаме кујна и кујната тука слави по 5 лонци, се прават за јадење. Се прави на лице место? На лице место, тука се прават кувари, имаме кујната, работи имаме наредено толку овај прибор, за седна песна души да една еднаш, а ние по 200 седнуваат, на два пати, на три. Така да, све е организирано. Так. Тие прослави. После доаѓаат
духови. Исто духови, порано јас знам како дете, како велик ден го славевне. Сега, првиот ден само, и на гробишта се оди, се посетуваат мртвите, и ручеци се дават, и тоа завршуваат. Петрови и Илиден се слават Лактиње и Врбјани, така да ние завршуваме со, мислам, прославата. Е, на Митров ден, оно, доаѓаат Свети Никола Зимен и Свети Никола, ове, Свети Ѓорѓија Зимен. Девети... Кога се веќе славите да, имаме кукни домашни. Овде како во селово, да речем, од 100 кучи, 25 до 30 се Свети Ѓорѓија. И со проскура, со паурче, и каниме тие се ѓорѓиовци, ги канат Свети Николовците да им појдат на гости, на ручек, на вечера. Кој ќе дојде Свети Никола, па овие водат кои каниле, водат кај Свети Николовците на гости. И со тоа ние со светните завршуваме за цела година. Со празниците и со одбележувањето. Гости доаѓаат од да. Секаде. Да. Да. Добри домакини сте, да. Тука да. Сега се ноѓаме и во вашиот двор, тука да. Во оваа куќа претпоставам сте родени, така тука да, сте оди. Пораснали. Во стара се роден, ова нова е. Добро, имате реновирано, така или направено не, во темел? Не, ова е ново темел. А, темел. Старата е турната. Така. Ова темел е направена. Така. Си останувате тука да се уживате цело лето ќе бидете исто тука, така тука. Да, тука останувам. Останува да ги поканиме гледачите да дојдат, да посетат, да ги посетат убавите цркви, кои идат, што се на различни локации. Еше, не би кажав, вај, доаѓа од Охрид, овие туристки агенцији. Со комби ја носа французи, холанджани, белгијанци, доаѓа тука, цркви ги посетуваат, ручик прават во Свети Спас, во овај, трпезаријата, одат некој во Мера Кичево, ама редовно идат. Да ги посетат црквите. Неделно обавезно, но комбе две доаѓаат со туристи од Холандија, Белгија и Франција. Супер. Ето тоа нека биде инспирација и за нашите македонци да доаѓаат повеќе да ве посетуваат, бидејќи има што да видат тука. Има што да видат. Еве гледате така. Каква лепота. Така. Кај ќе бегаш од ова пуба, може да бегаш од ова негде. Еме пријател во Жан Митрев. Не го знаеш Јово Митревски. Оператор е за срце, доктор. Вика, помина дека, леле, ова рај Божи, кај го најдете, како да дојде со жена посед. Дојди ми, вика, Джими, која сакаш тогаш, бабина да видиш. Така, а не од тука, предпоставам, дојде како гостин. Е, така. Благодарам многу за гостопримството. Ние имаме уште еден благодарам разговор, дека сме во Годевија. Тука поразговаравме со господинот Никола во неговиот двор. За ете за црквите и за црковниот туризам може да најавиме што ќе биде следно со ваш пријател ќе позборуваме кој што ќе биде исто наш соговорник како ги имате поделено темите тоа ќе е поделено што ќе прашате вие околу историјата ќе историјата на селото до да све ете така чисто само прашете да најавиме прво од кај дошло село Годевие готово договорено тој да каже прво и после нека каже други работи договорено е, благодарам на вас многу ајде поздрав. Продолжуваме со уште еден разговор во Годевие, да ви инспирираме преку муабет, зошто да дојдете и да го посетите ова место. Ке поразговараме и со господинот Љубомир. Втор пат се гледаме така е, ние. Втор пат така? Се гледаме, се знаеме добро. Првиот пат печевме тиква така на е. Вршник. Убава беше. Убава тиква, вкусна. Да. А овој пат малку да помуабетиме за Годевие. Живеване, нема проблем. Ајде малку прво за самото село, да не запознаете повеќе, дали знаете ете, за историјата. Јас најдов еден податок дека село во датира од многу, многу одамна. Не станува збор за ново село. Да, да. Па добро, прво, добре дојдовте вие од Канал 5. Би благодариме што сакате да ни го афирмирате селово и да пошироката јавност се запознае со нашето село. Јас, према моите години и према мојот живот од дете, сум роден во ова село, одраснат во ова село, и оние работи што ги знам, а и од старите што сум слушал, можам да ви презентирам начинот на овај, населување на ова село, прво жителите каде биле и така натаму.
Ова датира село овој од многу одавно и то негде во планина се викало Војо. Таму има некои зидини, али то била некоја мала населба кои тогаш бегале од турското робство народот, па таму зато и живееле. После се населиле овде, им било многу подобро, дошле овде и постепено селото се развивало. Сега може да ви кажам дека од јас како памтам, ова село имаше 150 кучи. А ако земиме просек, во секоја куќа и по некое семејство повеќе, значи негде околу 200 семејства до 70-та година. Прошлиот век, да речеме така. Сега секое семејство во селово, ова, мислам, екзистираше само од себе. Значи, народот овде, заправо жителите, се самохранеа. Значи, немаше негде некој посебен приход, затоа што секое семејство си има собствено земјиште и го обработува. Значи, сеевне, секакви житарици. И сите намерници кои се потребни за исхрана на населението, си ги произведувавме овде. Например, од житариците сите, рашпшеница, јачмен, овес, уров, да речам, компири и тие ствари, али секоја семејство има посебна бавча, каде си произведуваше зеленчук и за собствена исхрана. Значи, населението беше само исхранливо и како такво во Втората светска војна, овде да речем ние во антифашистичката движење, ова село даде многу допринос за исхрана на партизанските одреди овде на Слави, Караварман, штабот на Петре Перузе, он беше командант таму, значи исклучиво беше хранет од овие села, али годиве даде доста, да ви кажам, храна за 43-та на 44-та година. Е, тоа јас како дете го памтам. И така да селото покрај собствената исхрана, значи допринесе да се развива и народно-ослободителната борба. Така да, еве, знаете, доаѓа сега 18 август, тука е формирана и батальона Мирча Ацев, која е денот на армијата и така. Тоа е отприлика што во. Што се тиче инфраструктурата на село, значи пред војната немаше ништо. Се снабдевавне со природни чешми и извор, ти го прикажа тој Никола Порано сега, и се снабдевавне од таму со вода, носејќи во Стовнија, да, и котлиња така. Меѓутоа, таа инфраструктура почна после ослободувањето овде. 59-та година решивме да изградиме собствен водовод, селски. И тоа го направивме со собствени раци. Значи, сите. И, значи, од 59-та година не имаме водовод селски. Па и ден денес е под наша управа, уште не го има прифатено општината, али мислам дека треба општината да се постара малце, да го прифати водовод и сите некои тие недостатоци да ги отклони и така живите. Пошто беше индустриализација на земјата, народот одаде, младите посебно, почна да се вработуваат надвор од селото. Така да селото почна постепено да се гаси со младежот. Имавме порано и школи овде, значи основно школо, ете имавме големо школо изградено, но тие се разруши, пошто нема приштеј тука. Значи, та миграција на младите од селово доведе до тоа да стопанството малце
се заустави, значи нема толкова. Да. Меѓу тоа, не само тоа, него почна ове, младите и да се школуваат надвор од селово, пошто немаше овде можности тие стари. Така да, сега, значи моментално, колку ја знам, се, од селово има 11 медицински доктори, од кои неколку се интернисти, хирурзи и гинеколози. Почнавме и со овој образованието. Има негде околу 23 овој професори кои завршиле и факултет. И сега се уште на работни места, некој се веќе пензионира, меѓутоа од селово, значи имаме и јака интелигенција и имаме образовани луѓе, не е само да речеме селото. Што дало на тој начин придонес во развојот на државата, така. Од селово имаме 5-6 високи овај чинови во арама. Така да, значи за време на војната од селово имаше околу 30 активни борци, од кои 7-8 има погинати, тука ги имаме споменик за нив. Значи така да ова селово многу допринесе, меѓутоа не беше афирмирано како, зато реков, сакаме да го афирмираме и да знаеме како е тоа сега. Ако народот мигрира по градовите, преку лето тие ипак обработуваат по некое земјиште овде и бавчите ги садеа редовно. Значи, тука се, зашто храната е многу еколошки здрава и тука се произведуваат луѓето. Патлижан, пиперки, граф, компир и така натаму. И по некојаш и суво жито нешто, значи житарици и така. Так. Меѓутоа, сега можам да ви кажам, ние пензионерите, јас сум пензионер. Кога видовме каков е животот надвор од селово, почнеме да се враќаме назад, затоа што подобар живот овде нема. Оваа Горна Дебрца нуди многу отколку што беше и порано, али и сега што го има. Така да може слободно да ви кажам, има околу 30 кучички ново изградени. А колку има и стари обновени, сега не можам да кажам, значи се враќаат назад луѓето. Така да, ова селово не е напуштено, како некој што мисле е напуштено, затоа што та носталгија и тој начин на живот овде нас не враќа назад. Не можеме, не виделе како е надвор, живеш и така. Малце ми спомнавте за овај Емиш. Круши, јаболка, сливи и така. Тоа сакав, тоа ми беше и следното прашање. Вие сте убав пример. Кога бевме кај вас, вас керка, вие почитуваната Јадранка Бибан, убаво не пречекавте, тогаш и тогаш правевме емисија за готвење и оно што ми дојде во... Ми падна така при слух во тоа што го слушав е дека одгледувате ама стари видови на јаболка, на сливи. Така е, ја можам да ви кажам, че јас овој... Јас сум го гледал татко ми како калем и како ги размножува тие олушки. Значи, тој, интерес. Да, и тој му беше тоа некако порака и имаше тој многу тоа. Да ви кажам, значи, во годината 50 казани ракија вареше од така еми што има. Гледај ги го него и ја некако ми дојде да видам јас, можам ли ја тоа да го правам. И во нашиот овоштарник, те видовте дека има недоста така. Натака беше натака, да. Јас прво го ги искалемив од нови сорти. Јаболко, златен делишес, црвен делишес, не знам, овие свети ствари. И ги чекав 5 години, немаше род. И некако не им одговараше овај климата. Јас ги пресеков и ги прекалемив од старите. Вие сами бевте убедени, видовте какви јаболка и ако имам емиш. Ги пробавме тогаш. Да, ја мислам ги пробавте, да, тоа е. Епа, отприлика, значи, вака се движеше животот во целово.
И може да ви кажам дека се враќаме назад. Кога ви кажав има 30 нови кучички изградено, онда нешто значи дека селото не е мртво, него живее. И не може да се каже дека ќе го напуштиме. Не може се напушти селото. Така. Така. Друго што ви интересира, кажете. Епа, горе-долу, сакам да ги повикаме при крајот разговоров и гледачите да ве посетат, да ве најдат и вас или господинот Никола, да помоабетат исто со вас. Сигурно има уште многу што да се зборува од историските факти, се сеќавам вие, Игнатија, патот поминуваше близко тука, така? Така. Исто се работи за доста старо стело село. Првите податоци се од 1500 и некоја година. Да. Од тоа што успеав да го прочитам, барем на интернет, што се јавни така, податоци. Ето, имате вие некои сознанија и така, значи, тука поминувале каравани, поминувале многу интересантни работи кои денес ги нема. И местоположбата е многу убава. Да. Со природа. Ова технологијава што отишла напред, пошто овде се примитивно се работеше тогаш со волови, со рало и така натаму. И самата индустрија и тоа значи допринесле да сега е поедноставно и по-логично народот многу подобро живее, да се разбери. Значи во селово порано немаше ништо, денеска има телевизија, има телефони. Да ви кажам, има и стандардна линија телефони, не само овие што ги носиме, да, мобилните, него да. Телефони, струја има добра, не може да мине тоа, вода имаме добра, така да таа инфраструктура е све во ред во селото и напредно е селото. И како што ви кажам, значи, луѓето исто се напредни, али поново ќе потенцирам дека ова земјиште било кој жител од ова село не го напушта. Ване, да биде тоа јасно, вистински, дека не го напуштаме селото. Убава порака е ова. Да, али сега е друго прашање. Сега е прашање преку локалната самоуправа што може овде да се произведе и да ги врати луѓето назад. За да се вратат, значи да поново оживе селото, пошто новата механизација е овозможува тоа. Така е. Тоа се. Ви благодарам што заедно со господинот Никола раскажавте убави приказни, колку се гордеете со местото од каде што потекнувате и каде што живеете. Веднаш е на патот Кичево Охрид, јас да ги повикам гледачите да ве посетат, да уживаат во оваа природа, во убавите планини, да ве посетат вас, да вкусат од старите видови на јаболка, на други овошки. И да се видиме повторно, трет пат за убава работа. Само уште можам да ви кажам дека штета е во колку ваква убава природа, која ја и во Европа нема, да се разбериме, да се уништува или да се прави со екологијата. Ако не ја зачуваме, онда сме направили на убава шора. Така. Ви благодарам многу. Фала многу. Бидете ми здрави и живи. А јас тука, драги мои, ќе одјавам денешната емисија и денешната наша посета на Годевје. Ова беше всушност и последната емисија од серијалот Најдоброто од Македонија за ова лето. Здрави и живи да сме до следното лето. Се надеваме со иста екипа, со исти сили да реализираме уште нови 20-тина емисии во форма на репортажи и мини документарци од убави места во нашата земја. Нормално во Македонија има многу работи да се посетат. 20 емисии се малку, тоа не е ни 1% од она што можеме да го прикажаме, но ете што успеавме ова лето да снимиме, успеавме. Минатото снимивме исто така некои исто така интересни емисии кои што ги прикажавме. Одиме на мала пауза, летен одмор, некаде од 2-3 недели. За тоа време ќе гледате Најдоброто од изборот на Најдобри рецепти, а потоа од септември се гледаме со нови сили. Останете на Канал 5. Пријатно!